Obviously, Lina, you are disappointed. What were you lacking today? Имаше многу прилично лоши услови за тенис, доста ветер, но сега кога публиката беше тука и јас сум бескрајно благодарна на нив што дојдоа, што ме поддржа. Сепак она беше прва носителка, а ја бев меѓу последните во турнирот, така да не ми е криво ми е, меѓутоа од грешките се учи и ќе биде подобро следниот пат. You had two very good wins this week. Is there some positives you're going home with? Дојдов тука како нели последна во меѓу последните во турнирот. Не очекував дека ќе направам така добар резултат, дека ќе играм трет сет и се борам за влез во главниот. Бев многу блиску, криво ми е, меѓутоа нели од грешките се учи, за некое време ќе помине и ќе бидам горда на овој резултат. And one last question and I let you go. That public for you. You had the whole stadium for you. One, is it the first time and how did you feel and did you know there was so much support for Macedonia in Australia? Да, знам дека има многу македонци тука во Австралија, меѓутоа не знаев дека толку број ќе дојдат да навиваат и дека и вчера кога врнеше цел ден, кога чекавме 12 сати за да играм, они беа тука и стварно немам зборови со кои можам да опишам. We say see you next year. See you next year.